Info u Dnevniku na regionalno za televizija U2 kje gledate. Podnesena krivična prijava protiv žiteljina Peštani za ribokratstvo. V avionskata nesreke zagina cilju od menadžment na aeroklubot. Započna podgotovki da zazimat. Kje se pravat li zimnici? Pokren ova prašanje U2 zapraša i na što gi se grejat ohrijeni. Ušte aktuelni stomačnite virusi. Tajnu moja, мюзикал посветен на Тоше во македонската опера и балет. Утре по повод денот на независноста на Република Македонија во Охрид ќе се одржи 30-тиот јубилеен меѓународен атлетски маратон. Започна турнирот Бранко Хаджилјовски Чајк. Покрај ова во Дневников и избор на вести од меѓународниот свети спорт. Но започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Кривична пријава за рибократци од Пештани. Охриѓани се подготвуваат за зима, се прават зимници. Големо невреме во Грција, загинати и исчезнати по силното невреме. Останете со нас почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Против две лица од Пештани, концесионерот за стопански риболов Пастрам кај 2012, до Охрид поднесе кривична пријава за незаконит риболов. Лицата биле фатени како поставуваат рибарски мрежи во водите на Охридското езеро во населбата Лагадин. Лицата против кои што е поднесена кривична пријава се познати на извршните органи и против нив се поднесени повеќе пријави за незаконот риболов. Незаконскиот риболов во Охридското езеро се уште постои, но концесионерот успешно се бори против овој проблем. Рибочуварската служба на концесионерот за стопански риболов Пастрмка 2012, доел Охрид, на 17.8.2016 година, околу 17 часот забележала како две лица со необележан пловен објект Чамец незаконски поставувале рибарски мрежи во водите на Охридското езеро, во населбата Лагадин. Подоцна откако ги поставиле мрежите во водите на езерото, се упатиле кон Трската во правец кон село Пештани, каде и го оставиле својот пловен објект. Рибочуварската служба на Пастрмка 2012 веднаш ги пронашла и ги извадила мрежите кои биле со должина од 100 метри, должина на окца од 22 милиметри и улов од 7 парчиња риба белвица. И покрај тоа што се прават напори за да се намали бројот на рибократците, сепак постојат поединци рибократци кои незаконски риболоват, вели концесионерот, но додава дека продолжуваат и понатака со изнаоѓање начини за решавање на овој долгорочен проблем. Од кога сме ние концесионери, успевавме да го намалиме рибократството со преку 95%. Најповеќе изловувани беа охридската белвица, охридскиот краб и нормално охридската пастрмка, особено за време на мрестот. Успеавме сето да го спречиме. Останаја нема веќе појава на рибократство во Охридското езеро, туку има поединци рибократци со кои што скоро секој ден се справуваме. Концесионерот за стопански риболов Пастрмка 2012 доел Охрид. До основното јавно обвинителство Охрид против овие лица поднесе кривична пријава за незаконски риболов. Двете лица од селото Пештани се добро познати на извршните органи за сторени кривични дела од областта на рибократството. Мал авион регистриран во Германија, кој што летел од Италија кон Косово, се урна синоќа во Македонија. Во несреќата загинаа сите 6 патници и членови на екипажот. Македонското јавно обвинителство ја истражува несреќата, но засега нема никакви детали за можните причини за несреќата. Четворица од жртвите се италијански државјани, а двајцата се од Косово. Силна експлозија и пожар, овие зборови биле дел од пријавата на жител од Велешкото село Ветерско во СВР Велес по паѓањето на комерцијалниот авион. Во меѓувреме од аеродромот Александар Велики во СВР Скопје пријавено е дека од радарите исчезнате комерцијален авион.
се урна авион, информацијата брзо се прошири. Првичната локација е некаде околу Велешкото село Ветерско. Полицијата и противпожарната единица од Велес испаднале на терен. Во посечениот предел авионот не е пронајден. Местноста Кожле Скопско е локацијата каде авионот марка Пајпер се урнал. Ниту еден од шестмината патници не ја преживел несреќата. Почна динамичниот дел на увидот на лице место како истражно действие. Со него раководи јавниот обвинител. Заедно со представниците на Оделот за клиничка техника и со представниците на судска медицина ќе се отпочне постапка на документирање. Значи, со тоа документирање точно ќе се утврдат сите факти и сите докази и после завршувањето на увидот сигурно е дека јавното обвинителство ќе излезе со факти и со докази, а не со информации. Така да тоа мислам дека е коректно и целисходно што можам сега во овој момент да го кажам и да бидеме тркеливи да заврши увидот на местото на настанот и да се обезбедат сите необходни, да се утврдат и да се обезбедат и да се подигнат сите необходни докази преку коите се врши анализа и разјаснување на причините и начинот како дошло до ова возрополовна незгода. Во германскиот авион од типот Piper PA-34-200T Сенека биле Франческо Монтањер, пилот и председател на аматерскиот спортски аероклуб Тревизо, подпредседателот на клубот Дарио Бастасин, Лука Далемуле и Ангело Калагери, како и Илирија Бертио и Висар Бегај од Косово, кои имале италијанско државјанство. Ниту еден од нив не ја преживеал страшната несреќа. Авионот полетел од Тревизо, Италија и во Македонија бил уредно пријавен за дополна на гориво, а крајната дестинација била Приштина. Телата на починатите предадени се на судска медицина за обдукција. Ова е девета авионска несреќа во Македонија, вклучувајќи и онаа во која загине и председателот Борис Трајковски. Истрагата е во тек. Таа треба да го даде одговорот на прашањето која е причината за уривањето на авионот. Преминуваме на останатите теми. Во текот на изминатиот период, голем дел од граѓаните, најчесто оние кои што се греат на дрво, се подготвуваат за оваа грејна сезона. Охридени во голема мера и оваа грејна сезона се одлучија да ја изберат струјата за да ги затоплат своите домови. Велат цената не е секогаш предуслов за да се одбере на што ќе се грееш, понекогаш и хигиената и складишниот простор си го прават своето. Сепак струјата останува да биде главна определба на повеќето граѓани при изборот на што да се греат оваа грејна сезона. Тие велат дека цената не е главниот одлучувачки фактор во нивниот избор, колку тоа што го прават хигиената и ограничувачките простори по домовите за складирање на дрва. На струја. На струја, мислите дека ви е поекономично на струја или не сте размислувале? Па не е поекономично, но така се најчисто е, немаат со дрва оваа гнасење пепло е на друго. По хигиенски разлози. Електрична енергија. А поекономично ви е користењето на електрична енергија или не сте размислувале? Скапо е. А зошто не сте размислувале да се префрлите на некое друго грејно средство? Добро, просторно. Нема многу простор, па доволно ми е и со таа електрична енергија, ама е скапо. На струја. На струја. А зошто струјата ја одбирате како... Затоа што не сум способен да носам дрва за печка. Не, поевтино. Ја мислам да е тука негде. Колку што коштат дрвата и струјата кошта. Само почисто е вака. Па на дрва. А поисплатливо е дрвото за разлика од струјата или? Но струјата поисплатливо од дрвото за грејење, меѓутоа кој како може така, кој како имат финансии така се топли. Исто на дрва се грееме, дрвото е покорисно од плинот, например, и од другите. Додаваме тука кување, печење, сите работи ги врши дрвото и по голема калорија дават. Со електрична печка. Поекономично ви е електричната печка или не сте размислувале? Да, затоа што станот ми е доволно топол, мислам, и то ми е по некако, мислам, заради тоа што на ефтина струја се става и полно, да не берам друго гајле и тоа е.
Цената на буковото и дабовото дрво во јавното предпријатие Македонски шуми во 2016 година остана исти, како и во 2015 година. Па така за буково огревно дрво граѓаните плаќаат по 2370 денари по метар квадратен и 2450 денари по метар квадратен за дабово дрво. Во поново време и пелетите стануваат доста актуелен начин на грејење, но искуството говори дека сепак најголем дел од домакинствата се грејат на струја, иако се смета дека таа е најскапиот извор на енергија. Започнуваат подготовките за зима. Почетокот на месец септември веќе се прават подготовките за приготвување на зимници. Одва денеска на градскиот пазар со цел да видиме дали и кога започнуваат охриѓани со купување и приготвување на зеленчук и овоше за зима. Дел од анкетираните граѓани вела дека веќе започнаа со подготвувањето на зимници, а пазарџиите истакнаа дека најмногу се барат црвената пиперка за ајвар, која што се продава по цена од 30 до 60 денари за килограм. Сезоната на зимници започна, а на градскиот пазар во Охрид најмногу се бара црвената пиперка ајварка, која се продава за цена од 30 до 60 денари по килограм. Пазарџиите велат дека граѓаните купуваат се според потребите и можностите. Додаваат дека иако на почетокот побарувачката била намалена, овој период истата бележи зголемување. Па приступачна е ценава, 30 денари не е многу, мислам. Ја мислам нормална цена е, не е како и лани беше иста цена 30-28, значи ценава е таа. Па во просек кои се иве години. Некогаш повеќе се троши, некогаш помалце. Речено стандард. Граѓаните кои ги затикнавме на пазарот вела дека зимниците, особено ајварот, се неизбежен дел од нивната трпеза и секоја година ги подготвуваат. Има и такви кои вела дека оваа сезона не планираат да подготват зимница. Едно време подготвував, сега не баш. Па уште не јам, ќе почнам. А што најмногу правите? Па ајвар не правам, пошто не го јадат децата. Правам малиџано само. Само малиџано, со модар патлижан и везани пиперки и тие лјутите. Ајвер, полнени пиперки, правиме пиперки на пеглани. Много, саламура ставаме. Јас искрено живеам европски, зимници многу редко. По возрастните лица од објективни причини во намален обем од предходната или годините пред тоа размислуваат и планираат да наполнат тегли со ајвар и други македонски специјалитети, а поголем број велат дека полесно име да купат во маркетите. Зголемен број на пациенти со гастроентеритис или познато како стомачен вирус. Ова вирусна инфекција представува акутно воспаление на стомакот и тенкото црево. Се манифестира со диареја, повраќање, а во повеќе случаи со висока температура, главоболка и замор. Стомачниот вирус се јавува преку внесување на загадена вода, неправилно сготвена храна и блиско со инфицирано лице. Доктор Ружица Ангелевска за превенција препорачува да се пие само здрава вода, да се јаде добро приготвена храна, а и да се негува лична хигиена, која што е многу битна за превенција, најчесто кај децата. Бројот на заболени лица од стомачен вирус, особено кај децата, постојано во пораст. Во нашата ординација драстично е зголемен бројот на пациенти кои се пожалиле на симптоми како гадење, повраќање диареја и грчеви во стомак. Тоа всушност се симптомите на стомачниот вирус, вели доктор Ружица Ангелеска. Најчесто кажав дека децата се погодена популација заради тоа што кај нив не е доволно развиена свеста за одржување на лична хигиена. Тоа се деца кои што се во предшколска и училишна возраст, значи во градинки и во училишта. Заради тоа што не знаат добро да одржуваат својата лична хигиена и исто така се голем број значи на дечиња, тоа е вирусно, се шири. Доктор Ангелеска потенцира дека стомачниот вирус најчесто се пренесува преку контакт со заразена особа и преку контаминирана храна, вода и загадени предмети, како на пример играчки, лични предмети и личен прибор. Стомачниот вирус покрај споменатите симптоми може да се манифестира и со висока температура, главоболка и замор. Повраќањето може да трае од 1 до 3 дена, а диареата и до 2 недели, додава доктор Ангелеска. Како да се
да се спречи, односно да се превенира со самото тоа што ќе се избегнува контакт со заразени лица. Исто така ќе се одржува личната хигиена, значи редовно мијење на раците со топла вода и сапун. Потоа дезинфекција, значи користење на дезинфекциони средства за раце. Исто така проветрување на просториите, одржување на хигиена, односно прибришување на работните површини, темелно мијење на овошјето и зеленчукот, потоа термичка обработка на местото, користење на флаширана вода. Доктор Ружица Ангелеска препорачува домашна употреба на орални средства за рехидратација, полесна храна, повеќе течности и витамини. Доколку пациентот има потежок степен на клиничка слика, тогаш истиот состава на проценка на доктор или се упатува на инфективното одделение. Се проценува дека од стомачен вирус годишно во светот се јавуваат од 3 до 5 милиарди случаи, најчесто кај деца и возрасни луѓе во неразвиените земји. Тајно моја, мјузикл посветен на Тоше во македонската опера и балет. Со над 180 настани, предвидени за целата сезона на 7. октомври, ке стартува новата театарска сезона на македонската опера и балет. Најавена е богата програма и ново гледалиште. Стартува новата театарска сезона на македонската опера и балет. Како најголем спектакл за сезоната се очекува да биде премиерата на мјузиклот посветен на Тоше Проески, насловен Тајно моја, кој ќе биде изведен на 9 март 2017 година. Она што можеме да го најавиме како најголем спектакл оваа сезона е мјузиклот Тајно моја, посветен на нашиот најпопуларен пејач Тоше Проески. Наредната година се навршува 10 години од неговата смрт и токму таа намена во негова чест ќе биде направен комплетен мюзикл кој што е предвиден да се одржи премиерно на 9 март 2017 година. Меѓу другото, на сцената на македонската опера и балет ќе се реализираат и прошталниот концерт на групата Лепи Сол, која слави 40 години од своето формирање, а за средината на ноември најавена и светска премиера на представата Клеопатра во чест на 25 годишното искуство на прима балерината Александра Мјалкова. Од македонската опера и балет информира дека ќе се приклучат во хуманитарната акција за помош на поплавените подрачја во Скопско, донирајќи дел од својот приход. Утре пак по повод денот на независноста на Република Македонија во Охрид ќе се одржи 30-тиот јубилеен меѓународен атлетски маратон. На трката досега се пријавени 85 учесници, но се очекува нивниот број да се зголеми. Маратонците трката ќе ја започнат од Свети Наум, а организаторот информира дека поради временските прилики стартот на трката ќе биде во 10 часот. По повод денот на независноста на Република Македонија, Сдруженијето Охридски атлетски маратон 2012 организира јубилеен 30-ти меѓународен атлетски маратон од Свети Наум до Охрид во должина од 30 километри. Досега пријавени се 85 учесници, од кои 73 во машка и 12 во женска конкуренција, а се очекува до стартот на трката да има повеќе. На трката ќе настапат минатогодишниот победник Абел Роп од Кенија, како и второпласираниот Тамаш Наги од Унгарија, а за прв пат ќе настапи и Вилсон Вабуго Каму од Кенија. Во женска конкуренција фаворите победничката на маратонот во Гданск, Рут Чемисто Матебо од Кенија, која за прв пат ќе настапи на нашиот маратон, а има најава дека ќе настапи учесничката на Олимписките игри од Црнагора, Слаѓана Перуновиќ. Стартот ќе биде од граничниот стоп во Свети Наум во 10 часот, а целта е на кеот кај Домот на културата. По 40-ти пат во Тетово се одржува меморијалниот турнир Бранко Хаджилјовски Чајка.
Првиот надпревар се одигра помеѓу македонската репрезентација и екипата Милипјанго од Анкара, Турција. Денеска пак на програмата надпреварот помеѓу Црвена Звезда и Милипјанго, а веќе утре репрезентацијата на Македонија се среќава со гостинската екипа од Белград. Драги спортисти, драги тренери, драги водачи на екипите, чест ми е да од името на фамилијата Бранко Илјовски Чајка ве поздравам и ви посакам добре дојде во нашиот град и добар престој, а уште повеќе спортска и фер борба на одбојкарскиот терен. Вака, вчера беше отворено 40-тото издание на меѓународниот меморијален одбојкарски турнир посветен на спортскиот работник тетовецот Бранко Чајка. Семејството и одбојкарската федерација на Македонија успеаја да обезбедат извонредни услови за фер игра. Првиот надпревар се одигра меѓу македонската репрезентација и екипата на Милипјанго од Анкара, Турција. Пред 2-3 години го игравме истиот турнир и бевме освојувачи на турнирот. И оваа година го започнавме одлично турнирот со победа над мојата екипа, ова е мојата екипа, но оваа екипа на Милипјанго не е комплетна бидејќи јас и уште двојца странци не се во игра овде, се со репрезентацијата. И за нашата игра сум задоволен, игравме добро на моменти, но има и некои грешки кои мора да ги поправиме за ова недела, бидејќи веќе во четврток не очекуваме утакмица со Романија. Се утре имаме одмор и мислиме на Црвена Звезда и како да ги поправиме нашите грешки. Репрезентацијата на Македонија ги совлада гостите од Турција со 3:1 во сетови. Тренерот на Милипјанго е долгогодишен учесник на овој турнир, како дел од македонските одбојкарски тимови. Ние сме, веднаш да кажем, тука да помогнеме на македонската репрезентација да се спреми што повеќе по-добро за квалификациите за Европското првенство. Не сме спремни за играње што се виде на денешниот надпревар, затоа што припремите ни започна пред неполни десетина дена. Плюс сме некомплетни без интернационалците кои се со своите репрезентации на исто така на подготовки за квалификациите за Европско првенство. Ни фалат неколку интернационалци од Финска, од Естонија, па дури и нашиот Ѓорги Ѓоргиев кој денес настапуваше за македонската репрезентација. Значи со тие екипата би имала сосема друга физиономија, би изгледала поинаку и секако дека и отпорот и резултатот би бил поинаков. Меѓутоа резултатот е во втор план, пред се дојдовме тука да еве да се дружиме повеќе и да помогнеме. Ми се допадна ова како играше македонската репрезентација јако без капитенот Никола Ѓоргиев. И им посакувам се најдобро во квалификациите и еве овој турнир верувам дека ќе послужи да се што подобро да се подготва, а ние сме реков во таа улога тука да помогнеме колку што можеме повеќе. Следен противник на македонската одбојкарска репрезентација е екипата на Црвена Звезда од Белград, Република Србија. Ми смо дошли овде да направиме две добри. Дојдовме овде да направиме два добри надпревари. За нас репрезентацијата на Македонија и екипата на Милипјанго се атрактивни противници. Се надеваме дека ќе постигнеме добар резултат и да напредуваме во нашата игра. На секој надпревар пристапуваме како да е плейоф и тоа е нашиот начин на работа што носи резултати. Веќе 5 години сме шампиони на Србија. Тоа што носи резултати не го менуваме. Денеска на програмата е надпреварот помеѓу Црвена Звезда и Милипјанго, а веќе утре репрезентацијата на Македонија се среќава со гостинската екипа од Белград. Сите надпревари започнуваат од 18 часот во салата на медицинското училиште во Тетово. Облачно и свежо со врнежи од дожд, проследени со ретки грмежи проложи денеска. Побилни врнежи ќе има во јужните и западните делови од земјава, каде што се очекува да наврнат околу 50 литри на метар квадратен. Обилни врнежи од дожд ќе има и утре, повторно, особено во јужните и западните делови од земјава. Од петок пак ќе провладува променливо облачно време со сончеви периоди и со повремени врнежи од дожд, кои што локално ќе бидат поројни и проследени со грмежи. Температурата во постепен благ пораст.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.